Породендинскиот концерт со кој го прославија своето 10-годишно постоење, балетското студио Менада ја почести тетовската публика со нови настапи. Викендов, малата и средната група на студиото премиерно ја изведоа свадбата на балерината. После јубилеот што го направивме, 10 години постоење, повторно балетското студио Менада се представува со премиерата Свадбата на балерината, детска балетска представа во која бајковито прикажуваме како една свадба може да биде интересна за децата и после тоа да се претвори во една убава бајка во која вештерките ја крадат невестата и ја носат во шумата каде што се соочуваат со една преслатка гусеница која ја спасува невестата од сета таа неволја. Значи, преку еден детски начин сакавме да го споиме убавото, она што сите ние како граѓани се радуваме, нели веселбите, со нешто што се нарекува бајковита представа на целата таа изведба. Најмалите учесници денес настапува. Презадоволни сме од приемот на публиката за оваа вечерашна представа и јас можам да им честитам на сите деца и родители за вечерашното представување пред тетовската публика. Менада продолжува и понатаму да прави, се надевам, успешни премиери со тоа што успешно се представуваме на тетовската публика и сме добро примени. Од балетското студио Менада за крајот од оваа учебна година најавуваат уште еден концерт во кој ќе се представат најмладите членови. Сега на 9 јуни со почеток во 17 часот ќе се представиме со приредбата на 4 и 5 годишните деца. Се надевам дека тие успешно ќе се представат на сцена. Покрај тоа што се многу мали, од мали нозе ги учиме што е тоа концерт, што е тоа представување сценско, сепак да имаме една убава навика во градот Тетово за да имаме се поубаво културно живење. Значи на 9-ти ќе настапат најмалите членови на балетското студио Менада. Балерините успешната сезона ја заокружуваат со годишен одмор, а од есен следуваат уписите на нови членови и подготовките за нови концертни премиери.